Вонреден инспекциски надзор извршен во казнено-поправната установа Затвор Штип од страна на Управата за извршување санкции по инцидент во кој затворски полицајци помагаат на затвореник да пронајде топка со дрога. Како што појасни директорот на Управата за извршување санкции на денешната пресконференција, пред затворот Штип на 20 февруари во 21 часот и 40 минути доаѓа возило кое ја поминува првата и доаѓа до втората капија, каде затворскиот полицаец во дежурана не го запишува, иако е должен тоа да го направи. Од возилото излегува лице кое што доаѓа до ѕидот на самиот затвор и преку ѕидот префрла топка, додека внатре се појавува затвореник кој разговара на телефон и уште еден затвореник и бараат нешто во тревникот. Наредниот ден дознава и директорот на затворот и по негова наредба повторно се бара во дворот и се наоѓа топка во кеса, во која се пронајдени 35 грама бела прашкаста материја, веројатно кокаин, и 50 грама марихуана. Кога ги поставува прашањето директорот на затворската полиција и на командирот, што баравте и зашто баравте, зашто не реагиравте, објаснувањето и во нивната службена белешка е дека им било предочено дека затвореникот ЖЖ изгубил, си играл со кучката, има кучка Цеца таму, дека си играл со кучката Цеца, кучката, а он имал скап часовник кој што морам да потенцирам дека го нема пријавено, пар илјада евра им навел дека бил, го нема пријавено. Кога е донесен во затворот Штип, он мора да пријави дека има таков и таков накит или што и да е. Нема пријавено, дека му го има земено кучката Цеца часовникот, дека трчала низ тревникот и дека го изгубила неговиот часовник, па овие, пошто ептен ете да му излезат во пресрет, го бараат неговиот часовник. Дрогата, како што потенцираше Пандов, веднаш е пријавена во СВР Штип, а по наредба на директорот се формира дисциплинска комисија составена од пет члена, која ја имаат видено снимката, која одлучува на 28 март годинава дека затворските полицајци не се виновни. Има една госпоѓа која што е во ресоцијализација, таа и уште еден затворски полицаец гласаа дека да, овие се виновни и дека тие полицајци треба да бидат дисциплински казнети, но за жал, полицајци БД, КП и ЗА не пронаоѓаат вина и веруваат во тоа дека затворскава полиција го бара часовникот кој што го губи наводно затвореникот ЖЖ, а кучката Цеца дека, како се вика, му го има однесено во некаде на страна. При тоа морам да потенцирам дека овие затворски полицајци, македонската држава, нас како даночни обврзници не чинат. Најмалата плата од овие затворски полицајци, сите кои што учествуваат во овој дел, е 57.000 денари, најголемата е 67.000 денари. Со средно образование, овие не се со високо. Корупцијата во затворите е на многу високо ниво, потенцираше Пандов, додавајќи дека тие имаат цврста цел да се борат до крај. Во затворот во Штип во 2024 година се пронајдени одземени само 26 мобилни телефони.